Движењето Знам за наша Македонија ја отвори општинската организација во Кочани. На првата општинска конференција беше избрано раководството на организацијата, па Николчо Гоцев стана претседател на Знам во Кочани. Лидерот на партијата, Максим Димитриевски, посочи дека имаат голем број конкретни регионални и државни проекти, а партиската програма дополнително ќе биде промовирана. Присуствувам на првата општинска изборна конференција, на која што ќе избереме локално раководство на партијата. Посакувам успешна работа на делегатите, очекувам големо присуство на голем број на граѓани. Конференцијата е отворена за делегатите во официјалниот дел и за сите присутни и посакувам секако да избереме најдобро раководство кое што ќе раководи со оваа општинска организација до следните парламентарни избори. Димитриевски посочи дека на претстојните избори ќе учествуваат самостојно, а ќе понудат и свој претседателски кандидат. Изборот на кандидати за пратеници и претседателски кандидат ќе се направи на редовната конвенција на партијата и првиот конгрес на партијата. Најавувам учество на следните претседателски и парламентарни избори од страна на партијата со учество и свои кандидати, носители на листи и кандидатски листи за пратеници во сите изборни единици во државата, а исто така и претседателски кандидат на претстојните претседателски избори. Па, едно што знаме дека никогаш повеќе во државата нештата нема да бидат исти како што беа до сега. Факт е дека движењето Знам за наша Македонија со помош на граѓаните се промовирано во нова политичка сила или трета опција во државата. Очекувам голема поддршка од граѓаните. Самата кампања тоа ќе го покаже. Наша обврска е да направиме најквалитетна и реално остварлива изборна програма која што во рамки на изборниот период ќе ја презентираме пред граѓаните, а одлуката секако ќе биде нивна. Политичкиот субјект ќе биде позициониран во центарот, вели претседателот Димитриевски за Знам, додека пак во делот на социјалните политики, партијата ќе се движи кон лево, бидејќи како што беше посочено, Македонија е социјална држава со социјално општество, каде оние кои што имаат повеќе, треба да издвојат повеќе за да може да се избалансира односот во социјалните средини.